Од тука, третата основа за жалба се отфрла. Шестата основа за жалба на господинот Тарчуловски се однесува на неговата изјава пред комисија основана од Министерството за внатрешни работи за да ги истражи случувањата во Љуботен. Тој тврди дека овие вонсудски изјави се несоодветно прифатени согласно правилото 81 од правилникот за постапката и доказите на трибуналот и генералните принципи на правото. Тој исто така вели дека бидејќи судскиот совет сметал дека овие изјави се веродостојни и ги прифатил како доказ, требало да им даде верба на овие изјави во негова полза. Жалбениот совет смета дека судскиот совет имал право да прифати, согласно правилото 89 од правилникот, да ги прифати изјавите како изјави кои веродостојно го представувале сведочењето на Јохан Тарчуловски пред комисијата. Општиот принцип на правото не диктира исклучување на вонсудски изјави. Понатаму, жалбениот совет смета дека судскиот совет правилно ги одвагал изјавите во светлина на другите докази. Соодветно, шестата основа за жалба се отфрла. Во својата седма основа за жалба, господинот Тарчуловски тврди дека судскиот совет сгрешил што го осудил на затворска казна од 12 години. Особено, тој наведува дека судскиот совет пропуштил како олеснителна околност да го земе фактот што тој извршувал наредби на лица од повисок ранг. Тој натаму наведува дека судскиот совет пропуштил да го земе предвид фактот дека ПРМ подоцна даде амнестија на вклучените во конфликтот на обете страни. Жалбениот совет смета дека судскиот совет зел предвид дека Јохан Тарчуловски извршувал наредби на непознати лица кога ја оценувал тежината на делата. Понатаму, релевантното законодавство на ПРМ содржи одредба дека оние кои извршиле кривични дела што спаѓаат под надлежност на меѓународниот суд се исклучени од дадената амнестија. Понатаму, судскиот совет не е ограничен со казнените практики во ПРМ. Од тука, седмата основа за жалба се отфрла. Сега ќе преминам на жалбата на обвинителот против ослободителната пресуда за господинот Бошковски. Обвинителството предлага дека судскиот совет сторил правна грешка кога неправилно барал, согласно член 7.3 од статутот, дека предпоставеното лице треба само да даде пријава до надлежните власти, за кое што е веројатно дека ќе покрене истрага за наведеното криминално однесување. Жалбениот совет сепак е уверен дека судскиот совет правилно сметал дека предпоставен може, под специфични околности, да ја исполни својата обврска за казнување на подредените кои се сторители на дела со тоа што ќе ги пријави кај надлежните власти, под услов да е веројатно таа пријава да покрене истрага или да поведе дисциплинска или кривична постапка. Алтернативно, обвинителството наведува дека судскиот совет сгрешил во поглед на фактите, со заклучокот дека Љубе Бошковски ги презел необходните и разумни мерки да ги казни своите подредени кои сториле дела. Обвинителот особено наведува дека извештаите дадени од Министерството за внатрешни работи до надлежните судски органи не можеле да покренат кривична истрага за настаните во Љуботен.
Жалбениот совет увидува дека судскиот совет бил свесен дека известувањата дадени од Министерството за внатрешни работи до судските органи не биле целосно соодветни. Судскиот совет исто така констатира дека во поглед на наведените настани не биле спроведени во обичаени судски истраги. Сепак, судскиот совет смета дека известувањата требало, според вообичаениот тек, да ги наведат судските органи да спроведат прописна истрага. При доаѓањето до овој заклучок, судскиот совет особено забележал дека известувањата им ја предочиле на надлежните органи смртта на етничките албанци. И, иако сугерирале една причина, тие ја оставиле отворена причината за смртта. Понатаму, доказите укажуваат дека известувањата биле дадени на 12 и на 14 август 2001 година и дека веднаш бил основан истражен тим од страна на надлежните судски органи и тимот се обидел да изврши истрага на лице место во Љуботен. Доказите исто така покажуваат дека господинот Бошковски бил информиран за овие известувања и за обидите за истрага. Судскиот совет заклучил дека сериозниот пропуст да се изврши соодветна истрага врз основа на полициските извештаи до судските органи не може да му се припише на господинот Бошковски, зашто судските органи не биле под негова министерска надлежност. Судскиот совет исто така сметал дека нема основа да се заклучи дека тој се обидел недозволиво да се меша во истрагата или дека бил запознаен дека полицијата не успеала да ги изврши своите вообичаени функции. Обвинителството не покажа дека овие наоди или заклучоци биле погрешни. Жалбениот совет е уверен дека судскиот совет не изгрешил кога заклучил дека известувањата требало, според вообичаениот тек на нештата, да ги наведат судските органи да спроведат соодветна истрага за настаните во Љуботен. Врз основа на овие заклучоци, судскиот совет сметал дека не е покажано дека Љубе Бошковски пропуштил да ги преземе необходните и разумни мерки. Во околностите на овој случај, отворено е за разумен просудител на фактите да го ослободи Љубе Бошковски од обвинението за пропуштање да се казнат одговорните врз основа на информациите дадени на судските органи. Судскиот совет не сторил фактичка грешка кога дошол до овој заклучок. Како резултат, жалбата на обвинителството се отфрла целосно. Сега ќе го прочитам диспозитивот на пресудата на жалбениот совет. Господине Бошковски и господине Тарчуловски, ве молам станете. Од горе наведените причини, жалбениот совет, согласно член 25 од статутот и правилата 117 и 118 од правилникот за постапката и доказите, земајќи ги предвид соодветните писмени поднесоци на странките и аргументите што ги изложија на седницата на 29 октомври 2009, заседавајќи на отворена седница, ја отфрла жалбата на Јохан Тарчуловски во целина. Ја отфрла жалбата на обвинителството во целина. Ја потврдува ослободителната пресуда за Љубе Бошковски и казната изречена од судскиот совет за Јохан Тарчуловски. При што, според правилото 101C од правилникот, ќе биде засметан периодот што Јохан Тарчуловски веќе го мина во притвор. Наредува, согласно правилото 103C и правилото
107 од правилата, Јохан Тарчуловски да остане во притвор во трибуналот, во очекување да се финализираат аранжманите за негов трансфер во државата каде ќе одслужува казната. Судијата Лу приложува поинакво мислење. Господине Пошковски и господине Тарчуловски, сега може да седнете. Господине судски послужител, ве молам поделете примероци од пресудата на странките.